Дојдовме овде пред споменикот Македонија да му дадеме почит на нашиот сограѓанин и председател на Република Македонија Борис Трајковски по повод 8-годишнината од неговата трагична смрт во близината на село Хусковички кај Мостар. 8 години измина од уревањето на Кингерот, со кој патуваше председател Трајковски и неговата придружба на меѓународна конференција за инвестирање во Босна и Херцеговина. 8 години исполнети со болка и тага, но и со гордост што овде, ова наше струмичко тло, даде човек што се сади во нашите срца и во ова турбулентно време даде патоказ како треба да се води македонската држава низ непрестајните балкански и светски конфликти. 26 февруари 2004 година е трагичен ден за Струмица и Република Македонија. На тој ден изгубивме роднина, пријател, сограѓанин и председател кој со ретко видена мудрост и трпеливост 4 години ја вршеше највисоката државна функција во земјата. Неговото председателствување во еден изворедно тежок и сложен период остави неизбришливи траги во современата историја на Македонија. Во извршувањето на неговата председателска функција централно место има интересите на граѓаните и просперитетот на државата. Ја прошета цела Македонија по пазарите, улиците и кафулињата се среќаваше со својот народ. Немаше град во кој не отиде да поразговара со локалното население. Тој е единствениот председател кој изгради пријателства со обичните луѓе откако стапи на висока функција. Во неговиот кабинет може да се сретнат луѓе од сите профили, дипломати, политичари, пратеници, но и естрадни звезди, спортисти, селани и работници. Меѓу нас струмичани без само 2 дена пред неговата трагична смрт на големиот струмички Карнео. За време на военот конфликт од 2001 година врз себе го презеде најголемиот дел од одговорноста. Преку лидерските средби успеа да ги смири страстите, да ги прекине воените действија и губењето на човечките животи. За него човечкиот живот беше најголема вредност без разлика чие, ни на која партија или нација. Председател Трајковски ја сакаше Македонија. Неговото мото беше верувам во Македонија. Беше председател на сите граѓани на Република Македонија. Не само формално, туку и суштински. За време на своето председателствување успеа да се издигне како непартиски председател и да заборави на партиската книжка не само формално, туку и суштински да ја врати. Вложуваше многу напори, целата држава и целиот народ да живеат подобро со подобрување на економијата и животниот стандард. На многобројните средби со представниците на Светска банка, Меѓународниот монетарен фонд, државници, амбасадори и представници на големите компании од светот ги објаснуваше и истакнуваше предностите на Македонија за инвестиции и бизнес. Се залагаше за странски инвестиции во Македонија. Се залагаше македонските компании да добијат шанса на меѓународен план. Ги користеше своите лични пријателства и светот да им помогне на Македонија. Се залагаше за оживување на загубарите и бараше начини за вработување на што поголем број на луѓе и подобрување на економската состојба во Македонија. Тоа никогаш не го правеше со задни намери заради лична цел и лична корист. Беше еден од најчестните политичари на ова наше време и тоа е една од неговите најголеми вредности и на она што го прави навистина голем и почитуван од секој добронамерен човек. Председателот Трајковски се радуваше на секој чекор што го правеше Македонија на патот кон членството во НАТО и Европската Унија. Во тоа членство со право ја гледаше и днината на Македонија. Впрочем, и неговиот последен чекор на тој план беше барањето за прием во Европска Унија на 25 февруари, чие предавање требаше да се реализира на 27 февруари. Токму на денот кога заедно со 8 негови соработници и пријатели трагично го загуби животот пред слетувањето во Мостар. Ние се уште веруваме дека ќе се реализираат неговите стремежи Македонија да стане полноправна членка на НАТО и на големото семејство на европските народи, што е и наша заедничка желба и кон сите што се стремиме. Сеќавањето за Борис Трајковски човекот,
Борис Трајковски струмичанецот и Борис Трајковски председателот ќе останат вечно врежени во нашите колективна меморија. Тоа е наша желба, но и наша обврска. Треба секогаш да се пресетуваме на неговиот лик и дело и на неговите зборови, особено кога го велеше. Ние мораме да преземеме лична одговорност. Не само пред нашите семејства и пред себе си, туку и пред нашите соседи, пред пријателите, како и пред соседната држава. Поради се ова, тој беше и останува голем Борис Трајковски, затоа што големите луѓе никогаш не умираат. Благодарам. А сега ве повикувам со едноминутно молчење да му дадеме почит на ликот и делото на председателот Борис Трајковски. Нека му се вечно споменот и славата.